Иако датумот на раѓање на Методиј сѐ уште не е точно утврден, па историчарите го датираат од 810-та до 825-та година, значи во тој период, за Кирил утврдено дека е 827. Родени се во Солун. Знаете ли каде биле Бугарите тогаш? 814, 815 е потпишан 30-годишен мир меѓу Византија и Бугарија. На Бугарија е отстапена само Сердика, денешна Софија, и границата е северно натаму зад Витош. Јужно од Софија Бугари нема никаде. Како тогаш овие што се родиле во Солун 810-та па или 825-та се Бугари? Бугарите продреа до Солун дури некаде во 904-та година. Во времето на Борис, тие продреа до границата на Беласица, некаде граница меѓу Византија и Бугарија е по Беласица, отприлика денешната граница меѓу Македонија и Грција, со тоа што кај Костур слегува малку јужно и излегува на албанското крајбрежје. Значи, зборувам за 864-та, договорот меѓу Византија и Бугарија. А тогаш Кирил и Методиј се во Моравија и тие дејствуваат против Бугарија, бидејќи Бугарија била во сојуз со Германија, а тие во Моравија ги штитат византиските интереси и делуваат на страната на моравците за да го спречат тој воен сојуз меѓу Бугарија и Германија. Значи, луѓе кои што работеле против Бугарија, тие ги прислужуваат сега за свои.